Четири дена пред истекот на рокот, СДСМ ги кажа имињата на кандидатите со кои на 11 декември ќе ги освојува гласовите на народот. Во изборната тројка од вкупно 20 имиња на листата за пратеници, по носителот Љупчо Николовски, кој во моментов е дополнителен заменик министер за земјоделство, осум кандидати се од општините од источниот регион. На високото второ место е штипјанецот Благој Бочварски, кој е актуелен претседател на партиската комисија за транспорт и врски. Актуелната пратеничка од Берово Јагода Шахпаска е трета. На петтата позиција е претседателот на кочанските социјалдемократи Сашо Костов. Мира Стојчевска од Делчево, претседател на општинската организација и актуелен пратеник, е на деветтата позиција. Веднаш по неа на десетото место е виничанката Славица Митева. Претседателот на штипските социјалдемократи Владо Милошев е 12-ти. Следуваат претседателот на Огранокот од Македонска Каменица Иван Кузмановски и наставничката Јованка Пешнечка од Пехчево. Засега СДСМ е единствената партија која ги промовираше пратеничките листи. Од ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште не соопштуваат кои ќе бидат нивните адути за претстојните избори. Во јавноста веќе се промовира името на Илија Димовски за носител на листа во изборната тројка, но партиски ова сѐ уште не е потврдено. Независно е и кои ќе бидат кандидатите, иако се споменуваат имињата на досегашните пратеници, директори и државни службеници. Од коалицијата на Љупчо, Љубе и Стојанче, ВМРО за Македонија, веќе го промовираа генералот Стојанче Ангелов за носител на нивната листа во тројката, а од ДПА се одлучија за Самир Рушити. Сите останати партии веројатно ќе го чекаат крајниот рок за поднесување на кандидатските листи, кој истекува на 11 ноември на полноќ.